Во Србија има недостаток на шеќер и поречиси сите продавници рафтовите се празни од овој основен продукт. Српските власти објаснија дека ова е вештачки предизвикано за да се создаде криза и страв кај граѓаните. Било забележано дека некои луѓе купуваат по стотина кила шеќер, а потоа истиот го продаваат подвојно повисока цена. Српската влада најави интервенција од стоковите резерви и замразнување на цената на 89 динари, што е околу 45 денари.